Коварице, келнери коноварице, дами и госпоѓо, стиго е Миле Џандарот. Ред, закон и корупција да воведу во ваши град. Хомо сапиенси и хомосексуалци, комите индијанци, селјаци и бизнисмени, тука е Миле, успех да ви смени. Се јавувајте на телефонов доле и вашиот бизнис оди горе. Со виц, реклама, шега. Вашиот бизнис скаче и скаче и вика: „Дај јаче, дај јаче!“ Нашите преку 69 YouTube, Instagram, TikTok канали. Милион гледачи, нали? Цена ниска, услуга сјајна, само Миле Џандарот јаде лајна. Ајмо, семки, кикирики, сончоглед, македонско, а наше Миле Џандарот. Сексот, парите и моќта, светото тројство на денешната западна цивилизација, светото тројство на цивилизацијата на која припаѓаме, на регионот во кој што припаѓаме, самата држава, континентот. Можеби не ги кажав добро по редослед, но генерално ме разбирате. Тоа светото тројство, Отецот, Синот и Светиот Дух, тоа е за сликање, за декларации, за демагогии. Сепак, оваа западна цивилизација признава и познава само ова првото тројство. Парите, сексот и моќта. Или ако сакате по некој редослед, сите трчаат по пари, оние кои што се најамбициозните, најболно амбициозните трчаат по пари, како би направиле многу пари за да влезат во политика, за да стекнат огромна моќ со тоа што ќе влезат во политика и на тој начин да ги имаат сите жени на овој свет, доколку е возможно. Тоа е и клучната реплика во легендарниот филм Скарфејс на базенот. Мала мудрост. Овај, што сакам да кажам? Од секогаш било така. Така е денес, така и ќе биде. Секој човек на некој начин трча по некое задоволство. Ниеден од нас не е создаден за да страда. Никој од нас не сака да страда. Целта на луѓето е да достигнат најголемо можно задоволство или сатисфакција. Тоа е нормално на некој начин. Исто така, ние како луѓе, малце филозофски го почнав ова, кој знае кај ќе затерам. Исто една од најголемите карактеристики на луѓето е феноменот на оговарањето или нафаќањето сеир. Луѓето многу сакаат да слушаат озборувања. Луѓето се хранат од озборувања. Тоа е една црта која што ги осликува како луѓе. Токму затоа толку се популарни стануваат у последниве децении, кога технологијата го овозможи тоа, станаа тие реални шоа. Затоа што целиот валкан веш на поедини систематски избрани индивидуи ставени во едни околности пред камери, затоа што тој нивни валкан веш што излегува на површина е највеќе она што се бара од широките народни маси. Зошто? Затоа што сите размислуваат така или горе-доле така, или имаат горе-доле слични желби, потреби, амбиции, ова, фетиши и така му натаму. Ако сакате, најпосле целокупниот, нели, и, така да кажам, и театар е некако на некој начин фундиран, базиран на озборувањето. На конспирација, на заговор. На ја ти реков, овој ми рече дека ти му рече. Само што така и театарот има една сосема друга функција. Не е битно. Скопје е тоа што е, Македонија е тоа што е, ние сме тоа што сме. И веројатно да не сме толку валкани во нашите фантазии, во нашата свест, овој, не би биле и толку големи моралисти. Во принцип, најголемите моралисти се оние кои што имаат најмногу, овој, валкан веш во своите глави. Тие обично најсилни се кога треба да се морализира. И таа, така да кажам, дволичност, хипокризија, е, мислам, одлика не само на овдека во Македонија, него одлика на цела западна цивилизација, затоа што ДНК-та на тоа лицемерие е ова што ви го кажав на почетокот. Сите се декларативно се изјаснуваат дека за нив единствено признато легитимно свето тројство е оно на Отецот, Синот и Светиот Дух, но во суштина тоа е само најобична декларација или демагогија. Во суштина целата западна цивилизација постоја, за неа постојат само три сакраменти или богови или божества или, како што реков, тоа се парите, моќта и сексот. Двигатели, тригери, катализатори, причини за постоење, смисла за живот. Можеме да паламудиме, но генерално повеќето, нормално не дека на сите им е тоа цел, но на тие принципи е втемелена денес западната цивилизација. Јебеш ти тоа христијанско вредности, јудеохристијански и така дале. Затоа некако природно ми е да се гадам кога ваквите самоповикани моралисти си даваат право да критикуваат, да напеналчуваат, да дифамираат, да компромитираат луѓе со разни секс скандали, дали од својата блиска околина, комшии, дали некој од високите државни структури и така натаму. Значи, нема пониско од таа работа. Да пишеш со имиња и презимиња кој кого го теслачел, кој кого го прцал, кој кого го ковал, го плескал, го онадел, го гузел. Значи, тоа е, мислам, дно дна на човековото постоење, да се занимаваш со тој тип на рекла казала, на озборувања, со тој тип на ниски удари. Од проста причина што тоа било од секогаш околу нас, особено у високата политика. Сам сега да не ви давам примери конкретни од минатото и на времето тоа со Моника Левински, што беше со Бил Клинтон, и после нешто со наш Киро имаше, да. О, ја. И не знам, ова, она што се дешава у други држави, рецимо, гледате какви шамари јадеше и овој, кажи го, Макрон. Мислите, оваа неговава му акна шамар затоа што овој го загорел ручекот, макароните ги загорел? Не бе, кој знае што видела или на што била сведок или какви информации доставиле некој таму од службите, докази за овој го зашамара. Тоа било секогаш така. Поготово Франција, од времето на Луи, да не правам муабет, Марија Антоанета, не знам, овој Помпиду, тамо 60-тите години, после де Гол, таратајка се правеле. Само избивал скандал у еден случај, доколку некој таков висок званичник, рецимо претседател на републиката или премиер, некогаш, заглавил у кревет со некој си, пошто тогаш студената војна беше, со некоја руска шпиунка. Или шпиунка од источниот блок. Тоест цура од источниот блок, која што некој му ја подметнал, тоа се вика во тој дел од службите се вика сладка стапица. Ти местат некоја супер атрактивна риба, луѓе кои што најмногу им веруваш, као го ѓоми ти случајно те запознаваат и оваа ѓоми ти случајно си интересен кога разговараш со неа, а ти си веќе на позиција на моќ, така да ти, кога си на таква позиција на моќ, што ја знам, тогаш е така имаше скандал, тој, овој, пример си претседател на Франција или појма немаш. Таа моќ одма прави кај тебе у глава дека си највисок, најубав, најсилен, најголем ти е. И сега таков некој филен човек, кој што ти имаш доверба, нели, каменот од блиску доаѓа, џоми ти случајно ќе те запознае со некоја цура, еј, ова, иначе таа и таа манекенка, работа. И она нормално почиња да ти паѓа на твоите штосови. Да се умира од смеење. Да ужива као никад у живот што уживала. Да ти каже, леле, вака никад не сум си поминал у живот. И ти она куше поише ти расте. Бап, ја тураш у шок соба, у пауза меѓу два секса, додека она ти раскаже дека таков оргазам никад у живот не доживела, ти тука почнеш да лупеташ, да кажеш работи од твојата професија, државни тајни да искачат од тебе, пошто тогаш си најрелаксиран после секс. Буквално паѓаат сите, особено со некоја таква рибетина, паѓаат сите кочници, отпори на духот. И почнеш да лаеш, да збориш, ова после пренела кај што треба да пренесе, пукнала. Тоа е друго, сега ве тупам, нема везе малце. Тоа е друго. Него за ова зборам. Особено што бевме сведоци пред некој ден, тоа беше вирално, некој си тамо директор, пичке си материн у некоја Америка, со, не знам, секретаркава гушнати, па го фати камери, па како го фатија камера, овој се стопи. Исчезна од лицето на земјата. Се претвори во гасовита агрегатна состојба. И сите сватија дека оваа му е некоја, открија дека му била некоја тамо у фирмата вработена секретарка, кур се тресе уладнава. Пак ќе кажам, ој, не ја гледаме гредата у нашето око, раската ја гледаме у туѓото око. Луѓе, знаете ли па вие што се дешава во факинг Македонија, во факинг Скопје? Не зборам наназад, значи, која наназад, која како власт доаѓаше, влада доаѓаше, нели, нова, нели? Све најголемите, да не кажам што, одма ги запослуваа, ги носеа, да, ако е премиерот од тамо ги носи пола град, тие таквите ги носи тука да ги вработи. Ако е од вамо, пола град ги носи од тука, ако е министри, директори на ова, на она, сите швалирките, курвиците, сите си ги запослуваа у најмоćните фирми у Македонија, овој државни или компании, не знам, овие за летање што се за контрола лета, вамо тамо, матав, како се викаат, мнав, појма немам тие. Влада, што мислите, тамо високоморални цури вработуваа, што беа многу квалитетни, си ги вработуваа љубовниците, швалерките, ало. Е јавна тајна. Но тоа не треба да се прави, како да ти кажам, филм. Се случувало секогаш и секаде. Не релативизирам. Сакам да ви кажам, исто е. Дали на микро ниво, дали на макро ниво, дали најниско, дали најгоре. Се, тие исто претходните. Колку имаше само пиар тамо и новинарки, све тазе омужени. Се теслачеа со тогашни високи политичари на тогашната, она, минатата власт што беше. Сегде го има тоа, секогаш. И затоа е без везе луѓето да се занимаваат со работи од типот, тоа е на некој начин, како да ви кажам, неважно е. Зашо викаат, овој, курварлукот е најстариот занает на светот? Зашо имате потреба да дифамирате некого, да компромитирате преку секс скандал, доколку ако не е од пресудна важност за безбедноста на државата, како што реков, во одредена ситуација? Појма немам, сега да кажеме, наш висок званичник да биде фатен со некоја бугарска шпиунка, рецимо. Слатка стапица му наместиле. Тоа е више друго. И да се обелодени, да се тргне тоа, тоа е више друга работа. Ама зашо така наречени новинари имаат потреба да се занимаваат со рекла казала муабети, со овој го начука на оваа, зашто оваа претходно му ја даде на овој, а овој не сакаше, го откри жена. И затоа и не морализирајте. Не се прајте дека вие сте имуни на таква работа. Никој не е имун, ако дојде до многу пари и до многу моќ. Ниту еден човек не е имун. Тој што е еден имун, на 1 милион, на 2 милиона, на 100 милиона, рачунајте го дека е светец. Сите други останатите сме 50 нијанси на сиво. Зашто сме луѓе. Тој е еден од 10 милиони, рачунајте го дека е светец. Кој што може да одолее на такви предизвици, на такви, овој, сензорни поттикнувања. Виралноста, толку сме обседнати, како тоа е во фабричка грешка на човекот. Желба да се допадне секому, тука влага и она желбата, нели, да ги има сите жени или сите мужи или не знам што. Значи, да биде сакан, да биде богат, да биде моќен. И да слуша рекла казала. Тоа е човекот. Да фаќа сеир и да слуша рекла казала. Животите на другите се секогаш поинтересни, позанимливи. Преку животите на другите си ги оправдува своите фелери, мани, фабрички грешки и така натаму. Сваќа дека има и бетер од мене, или има како мене и други, добро е, ќути, добар сум. Тоа е лепливоста на сите реалити шоуа што се со пациенти као сите нас, само одбрани, поистакнати пациенти од тимови на психијатри, психолози, кои што уствари ни кажуваат дека има и бетер од нас. Не, утеха наоѓаме дека има и поненормални од нас. Затоа немаме право да, затоа е таа, затоа немаме право да осудуваме, затоа немаме право таа, ова, да коментираме нечи, мислам како да ти кажам, нечи друг живот, нечи јавно да коментираме, особено не. Затоа ни е толку интересно што директорот на тамо и тамо го фатиле на дело како ја гушка секретарката, иако тој е негде пичке си материне 5000 километри далеку од нас. Што не значи дека не се дешава кај нас ово и тоа како се дешава. Мислам, сум ми спомнал еднаш. Ја, пошто сум влијателен, нели, на некој начин, вака медиумски, знаете колку снимки имам видено и тука со комшики мои, со некои попознати фраери. Мислам, субјект, целта им биле овие попознати, вели, по оваквиве. Ама јеби га, па тој се погодил со таа некоја комшика од тука, од кај мене, што ја гледам, знаеш. Ја гледаш по улица, знаеш. Тоа се све фини мајки, фини сопруги, фини ова, фини ова, фини ова. Ама што ја тоа нема никаде да го злоупотребам. Ниту пак ќе кажам било каде, некаде, не е јавно, вака нема да кажам за кој се однесувало тоа. Пошто е многу е ниско, а не па јавно. Кај што таа филјан, жена, мајка, сопруга, цура, има деца, мали. Што се тужни тие да утре да прочита, како што се сите по социјални мрежи, каква бљувотина кажал некој, некој филјан или така наречен новинар или не знам, Сашо или било кој за татко му или за мајка му. Што е детето криво, пример, зборам. Каква траума можеш да му направиш? Колку е тоа ниско, уствари. Двоен морал. Ние сме за тоа шампиони. Едно на улица, на јавен простор, меѓу луѓе, една слика, сосема друга слика тамо кај што мислиме дека некој не не гледа. А уствари баш тамо некој може да те гледа. Како јас што сум гледал. Некој мене некад, некој кој ми направил нешто, па некој филјан човек, па ме сретнал, па му е битно. Брат, вика, еве ти ова, погледни го ова, еби му ја мајката. Еби му ја мајката. И вака ми покажува снимката. Не е битно кој е тој човек, од каде е, како дошол до таа снимка и така натаму. Викам, не ќе. Затоа што он нешто ме направил, ме заебал, ама зашто сега да, поради тоа да пати, не знам, негови близок, негова фамилија или деца, или тоа да го видат, или било кој, негови родители, или било кој. А не па што имало и злонамерни понуди од типот, мислат, ја тука одма сега ради некои лајкови ќе загризам и сега, аха, видете, видете, аха. И за слики такви клипови секси, и за документи одредени, за некои тамо фирми, компании. Викам, не сум луд. Не сум луд ја да објавам нешто што утре може и тужба и вака и така, што може би е класифицирано, ако е документ на некоја фирма, болница, компанија, појма немам. Сум ми викал, ќе ми плаќаш ти, викам, судски рочишта, кога ќе, ова, ако ме тужи некој. Многу е просто. Така што, генерално за тоа ми беше муабетот за двојниот морал и за овие ниски суштества кои што се спремни да направат све само за да бидат актуелни, популарни и така дале, и така дале. И понекогаш си викам, Добро е што немам пари и моќ. Немам ни секс, значи, може тоа иде со тоа. Али јебе му матер. Јебе му матер. И тоа било некад, мислам. И без пари некад се правело секс. Ама некад, сега више тешко се, потешко и потешко. И нека биде тоа лекција за сите. А особено за овие што се у позиција на моќ. Да не преќутуваат. Да не дозволуваат постојано да бидат удирани као вреќа. Требало, не требало. Ако више некој нешто им вади, константно, да почнат и они да вадат. А знам дека имаат многу работи. Ама не можеш кога си у боксерски ринг да остоиш постојано да те удираат, не знам дали ме разбирате што сака ти кажам, керко, сети се снао, како беше таа. А почнете и вие да вадите. Не можете нонстоп да оставате да ве удираат. Како овие им тргна да маваат, си речете, е, супер е ова, бе, да маваш да не ти, ко на вреќа и вреќава да не ти враќа. Топ е! Затоа е убаво вреќа кога маваш, вреќава не знае да врати. А ако почнеш да враќаш, ќе му го покажеш местото на таквите, на сите, на цела таа камарила на ниски, ситни души и на тие зад нив, што ги потпомагаат за да го прават тоа. Што, како што викаат, што имаат командна одговорност, таа, како да наречем, камарила за дифамација. За нечија компромитација. Дајте бар малце шпанска сирија, нека се деси нешто. Почнете вие да вадите. Кој кого сега пердаши? А кој опозиција? Па кого тој истиот пердашел кога бил на власт? Па да се откријат некои други работи, со кого седел на, со кого шура, со кого ово, со кого оно. А логично е тоа, знаеш. И знаете тука што храна има за народ. Забава. Пу! Вие почна да вадат. Луѓе, ја мислам дека више никој од вас нема да гледа тоа Netflix, Netflix. Никој нема да гледа. Тогаш ќе видите што е уствари, кај живееме. Али ќе им се отвори бајги работи на судојве. Да. Кај онака има разводи се, ова ќе им се отвори пута сто работа. Мада од друга страна си викам, луѓе мои, денес е толку све испајпузано, еден стар македонски збор да употребам, да и не мора да значи дека да излезат, сега и власта да излезе со милион клипови за тие кретени што прават и што правеле кога биле на власт, какви скандали имало, какви овие секс таратајки, групњаци, ово, она, со таа замужени жени, новинарки, вамо, тамо. Ја мислам какво време е денес, дека ништо посебно нема да се деси. Ти више не можеш да ги разбереш. Кај нас у градот. Си збори. Па знам, вика, дека ме вара муж ми. Ама се додека јас, кога ќе отворам очи, видам на комодата до мене остаени 500 евра, што со која сака нека иде, ме заболе пичкава. Значи, не си сигурен денес веќе во реакцијата на луѓето по одредени, нели, прашања, проблеми, дилеми. Толку сме, ја мислам, толку сме станати декадентни. А таа декаденција уште полоша кога е завиткана у обланда на голем морал, у обландата на светото тројство, ама она од Новиот Завет, Таткото, Синот, Светиот Дух. Таа декаденција е многу погадна, затоа што лицемерието е многу поголемо. Не се опасни тие што викаат, па добро, не сум светец, сум правел и ова, и ова, еве му матер се. Тоа е. Никој не е савршен. Опасни се оние кои што се џаули или џаулици, а се прикажуваат као светци и светици. Затоа никој нема право да јаде говна за никого и затоа најниското оружје што можеш да го употребиш за да компромитираш нечиј живот, за да уништиш нечија кариера, нечиј живот, е да го употребиш сексот, сексот како оружје. А сето останато можеме да паламудиме и за Нов Завет, и за морал, и за ова, и што е морално, што е аморално, и што е праведно, и што не е праведно. Тури му го. Овој свет, од неговото почетоците, од неговата зора, до ден денес, го туркала амбицијата во смисла на желбата за освојување, за борба, агонот, што би рекле старите народи, за да освои повеќе, за да приграби повеќе, за да стекне повеќе пари, повеќе моќ и за да може да ги, вулгарно кажано, да ги изебе сите жени од другите племиња. Так просто. И кај го спомнав ова сега на руски? За еден сат одам за... Ме чека тука долево на паркингов овој хеликоптер. Идам на сат време два до Кремљ. Да се видам тамо со Владимир, со некои луѓе, со Песков, со Захарова. Ако имам дозвола, ќе известам нешто за мојот состанок, јавно, што се случило. Сепак е ова српски свет. И ми пам идиотите, српски свет. Али затоа нив им изгледа многу поубаво бугарски свет да живеат. Сега како што Бугарија сака бугарски свет да направи. Од цело овој Балканов тука. Али здрави, како тргнале работиве, овие швабиве, ако им ги даат тие ракетите нивни на далекометни, што се со голем дострел на Украина, рачунајте, следната нуклеарка не во НАТО база во Полска, ќе падне у НАТО база у Имачка. И тогаш Имачка одма ќе стане Немачка. Така е тргнато, верујте. Натаму оди. Пошто некому памет не му иде. Ај, чао, вие пишете некои ваши размисли во врска со ова, може ја да, овој, не знам, превише трици, али баш ме интересираат ваши некои размислувања во врска со овие работи што ги кажав претходно. Во врска со парите, моќта и сексо. Во градо. Сексо и градо. И сексо без градо, сексо во селото може исто така. Легитимно. Во сено на трактор. Во кочината. Додека иставаш храна, ове, саканата, истава храна на маторицата и ти отпозади. Уп! Знаете, у село колку има на слива. Горе, кача на слива, ајде. Во плевната. В седло. Додека го јаваш Дорчо. Не Дорчо да го јаваш, мислам, ти, да ме сватите погрешно. Значи, додека јаваш на Дорчо со саканата, таа пред тебе седи, ти после. Нели, нели, кога при јавање вака, кога се подкреви, ти тука само вака да се подметнеш. Нели, кога јаваш, не мора за да јаваш правилно. Значи, да разменвиме искуства ми е муабетов. Искуства разноразни и на тема пари, секс, моќ, политика, ово, она. Тоа мислев. Ајде да не истресам уште нешто.